Добро, како што кажавте, остануваат уште 4 надпревари. Нормално дека сега еден чекор сме малку позади со овој резултат што го игравме против Силекс 0:0. Но остануваат уште 4 надпревари, останува борбата до крај, не се откажуваме, сите сме со кренати глави и се бориме до крај. Дали са математика на Лејон, менѓон че екипи мунд тон бај веден та карикуар че тмер пикат максимале? Нормално, додека има секакви математички пресметки, идеме до крај, секоја победа ни од сега, секоја утакмица од сега ни е финале, идеме секоја утакмица на победа, и тоа е, нема што друго, ни преостанува само да се бориме и да го ставиме срцето на терен. Напред не се надешаме Македонија Ѓорче Петров. Чека бунт претен гаки дуел? Македонија Ѓорче Петров, незгодна екипа, цврста, секој си има своји амбиции, како и Македонија Ѓорче Петров, но играме на домашен терен, пред наши навивачи, пред наша публика и ќе даваме се од себе, мислам дека ќе останат трите бодови во тетово.